Претседателот на владата Никола Груевски денеска оствари средба со претседателот на Република Албанија Бамир Топи. На средбата било истакнато задоволството од интензивниот политички дијалог, кој укажува на нов квалитет и динамика во развојот на добрососедските односи меѓу Македонија и Албанија, соопшти владината прес-служба. Груевски ги истакнал стратешките надворешно-политички приоритети на Македонија за интеграција во Европската Унија и НАТО, како и активностите што се преземаат во тој контекст. Двајцата соговорници изразиле жалење за неодамнешниот трагичен настан во кој беа убиени пет лица кај Скопско Смилковци, при што нагласиле дека институциите треба да работат на изнаоѓање на злосторниците и нивно изведување пред лицето на правдата. На средбата станало збор и за економската соработка меѓу двете земји, за која со оглед на предизвиците кои доаѓаат од европската должничка криза, постои взаемен интерес да се интензивира. Во таа насока било подвлечено значењето и потребата за интензивирање на патното и железничкото поврзување меѓу Македонија и Албанија во делот на Коридорот 8. Груевски и Топи заклучиле дека двете држави треба да продолжат со взаемната поддршка и соработка во сферите на европските и евроатлантските интеграции, со цел натамошно зајакнување на стабилноста и развојот на целиот регион.